Добар ден, почитувани. Започува уште една нова Телма амбуланта, каде секој работен ден заедно учиме како да бидеме и останеме здрави. Повеќе од 50 години е познато дека коскената болест, односно бубрежната или пак ренална остеодистрофија, е една од најчестите компликации при хроничното заболување на бубрезите. Нарушување на метаболизмот на електролитите, односно на минералите, се јавува уште во првиот стадиум при реналната дисфункција, односно откажувањето на бубрезите. Покачениот фосфор, намалените витамин D и калциум доведува до бројни здравствени компликации. За дефицитот на витаминот D и електролитниот дисбаланс при ренална инсуфициенција, денеска зборуваме со професор доктор Гоце Спасовски, специјалист интернист, нефролог од Универзитетската клиника за нефрологија во Скопје. Професоре, добар ден и добре дојдовте во Телма амбуланта. Добар ден, Марија, и поздрав до сите ваши гледачи. Можете ли на самиот почеток на емисијата да ни појасните кои се најчестите причини поради кои што доаѓа до нарушување на функцијата на бубресите? Па причини има многу, почнувајќи од оние најобикновени чести што се обезност, хипертензија, диабет, понатаму она што е често во македонската популација, пациенти кои имаат голем број на камчиња, уринарни инфекции, кои што во тек на животот нели им по дел од функцијата им однесуваат со секоја година, а и генерално кај повозрасни пациенти, знаејќи дека губењето на бубрежната функција е реалност после 40-та година 1 до 2 милилитри во минута, така да мислам дека од сите тие состојби може да се каже дека и гломерулонефритите, односно воспалението на бубрезите, исто така се голем причинител на реналната инсуфициенција или бубрежната слабост. Така да има многу повеќе и она што ние треба да го запаметиме заедно со вашите гледачи е дека и можеме да влијаеме, тоа е хипертензијата, односно покачениот висок притисок, понатаму уринарните инфекции и камчиња, диабетот кој што треба да биде добро контролиран, обезноста и начинот на живот нормално, да се пие доволно течност, да не се претерува со протеинска исхрана, односно со многу месо, јајца, сирење, кашкавали, многу јогурт и млеко, да биде умерена целата таа диететика и течност, реков, 4% од човечкото тело. Значи, ако е 50 килограми пациентот да пие околу 2 литра, ако е 100 килограми, 4 литра, тоа е процентуалност на застапеността на водата во организмот, околу 60-70%. Дали кај хроничната бубрежна слабост симптомите се јавуваат веднаш? Дали веднаш може да се почувствуваат или пак се појавуваат постепено? И што пациентите најчесто можат да почувствуваат како симптом? Кои се знаците? Дали има некаква болка која што ја навестува слабоста на бубрегот, на функцијата на бубрегот? Да, така е. За жал, најчесто, дури кој ќе пропадне функцијата на бубрегот до некој крајен стадиум, стануваат манифестни некои работи. Но најчесто што се судруваат пациентите се губитокот нели на можноста да се излачи истата количина на течност која што се внесува, заради тоа доаѓа до покачен крвен притисок и зголемени отоци пред се во регијата на долните екстремитети. И второ, почнува да чувствуваат нели метален вкус во уста, кој што ете така не им дава храната да имаат восприемањето на храната со вкус. И едноставно тие пациенти чувствуваат дека нешто не е во ред и си побаруваат нели на крајот консултација со лекар, кога ќе бидат изнемоштени, кога веќе анемијата ќе ги нафтаса, тоа е значи слабокрвноста, бидејќи бубрегот исто така влијае и на таа работа, една од функциите е таа ендокрина функција која што лачи еритропоетин, кој што пак од друга страна ги изголемува бројот на крвните зрнца и хемоглобинот во самите еритроцити. Значи, дури не добие покачен притисок, дури не добие заради покачениот притисок главоболка и диплопија, односно дупло гледање, дури не почне да има отоци, тој нема да види или анемија, односно една малаксаност, не може да се движи, нема сила да качува у горници, скали и така натаму, а болка може да има само
при некои акутни состојби, при кога има обструктивна нефропатија, значи застој во бубрегот, кога има кокулоза, кога има уринарни инфекции и така натаму. Меѓутоа, тоа одеднаш не може да настапи и да донесе, да доведе до хронична бубрежна инсуфициенција. За жал, значи, инферентна е скриена инфекција, ова постојба кај бубрезите. А дали може бубрегот да откаже преку ноќ? Обично не. Имаме состојба на акутна бубрежна, пример, ако е преренална, што ја кажуваме, односно дисхемодинамска, ако човекот искрвари, ако дехидрира заради повраќање, пролив и така натаму, неземање на течности, при краш синдроми, при земјотрес, кога е вкочане, вклештен меѓу цврсти предмети и така натаму, или пак, ако има гломерулонефрит, акутен пострептококов или некоја форма гломерулонефрит во спаленија бубрег, рапидно прогресивна, која што брзо прогредира, тоа може да кажеме дека имаме акутна бубрежна инсуфициенција, меѓутоа најголем број од овие акутни бубрежни инсуфициенции се реверзибилни и тие можат да дел оштетот од бубрежната функција, меѓутоа секако дека не веднаш поминува во хроницитет. Некои истражувања покажува дека 10% од повозрасната популација има некакво оштетување на функцијата на бубрегот. Што е оно што најчесто го диагностицирате? Ке повозрасната? Да, најчесто диагностицираме преку различен тип на формули од биохемиска лабораторија колку е креатининот, кој што е мерка или некоја за чистење на, односно клиренс на, така го велиме на латински, клиренс на функцијата на бубрегот, чистење на креатинин во одредена единица на време и ви реков, после 40-та година опаѓа, меѓутоа ако е многу повеќе опаднато од она што може да биде во склад со возраста, тогаш кажуваме дека има некој степен на бубрежна инсуфициенција. И второ што ни е најчест инвестигационен пристап, тоа е да се направи еден ултрасаунд, дали се бубрезите со нормална димензија, дали имат камчиња, дали имат застојни промени, да не може да се извлачи добро урината, или пак ако се хиперехогени, ако направиме доплер, ако има повисок резистентен индекс, тогаш можеме да укажеме дека трпел бубрегот од овие промени, кои што веќе доведуваат до кртост на крвните садови, покачен резистентен индекс, и тогаш кажуваме да, може би и високиот крвен притисок е нели дел од оваа проблематика која што доведува до хроничност во состојбата на слабост на бубрезите. Хроничната бубрежна болест може да доведе до компликации со коските, односно до болест на коските. Реналната остеодистрофија сега се опишува со еден поширок поим минерално коскено нарушување. Еве нешто повеќе да поясните околу ова, какви нарушувања во коските се јавуваат при хроничен проблем со бубрезите? Се јавува ли остеопороза, таков тип на проблем или уште посложен? Значи, за време на изработката на мојот докторат во Белгија, па се последните години или од минатиот век, имаше термин ренална остеодистрофија, а од 2005 навака, кај ДИГО, тоа е главната групација што публицира светски препораки за заболувањата, не за бубрежните заболувања, а тие во 2005 значи донесува консенсус конференција дека ќе се преименува CKD-MBD, хронична бубрежна инсуфициенција, минерални и коскени пореметувања. И од тогаш е тој термин одомаќен, а тој опфаќа значи коскени пореметувања кои што беа основицата нели ренална остеодистрофија, зошто се вика ренална, затоа што е условена заради нефункционирањето добро на бубрезите, потоа пореметување во крвните садови со исталожување на калциум фосфор, значи васкуларни калцификати, а тоа пак се заедно условува дека има кардиоваскуларни заболувања кои што пак доведуваат до зголемен морбидитет од кардиоваскуларни заболувања нели, односно морталитет. И тоа е тој синдром кој што се состои од повеќе симптоми, рековме на коскено заболување, рековме на минерални пореметувања и развој на кардиоваскуларни заболувања. И сега ако треба да кажам значи за коскените, за реналната остеодистрофија, тука имаме пет типа на бубрежни на коскена болест. Првата е нели нормална и јас во мојот докторат сум докажал дека само 32% од пациентите кои што доаѓаат на диализа имаат нормална коскена структура, нели дали ќе се испита со
динамски хистоморфометриски анализи или со статични, не е битно. Меѓутоа, само 32% од тие пациенти што доаѓаат на диализа имаат нормална коска, понатаму остеомалација, знаете исто дека е болест со недостаток на минерализација, недобра минерализација на коската, кај малите деца таа се вика нели рахит, кај возрастните таа се вика остеомалација, потоа адинамична коска е кога парот хормонот, тоа е жлездата, паратироидните жлезди не лачат доволно паратироиден хормон и тој не влијае на преградбата на коска, затоа што знаете дека коската секој 6 месеци се ремоделира. Mm-hmm. Значи, толстоокласти, клетките кои што ја нагризуваат, ја чистат коската, работат, меѓутоа мора да биде пропратено и со остеобласти кои што пак ја создаваат таа коска и на некој начин таа коскена структура е постојано во цврста и добра фаза. Тоа е динамична коска, кога немаме доволен број на остеопласти и остеобласти, немаме значи таков еден слој на клетки кои што работат за коската, многу тенки се градичките на коската и понатаму имаме уште секундарна хиперпаратироидизам или паратироидна коска, кога имаме многу изразен паратхормон и тогаш доаѓа пак ефлукс, значи се вади калциумот и фосфорот од коската затоа што има енормна преградбена активност коската и многу повеќе остеопластите влијаат да се вади тој калциум, а калциумот како компартман во крвта е само 0,025 за разлика 99% што се наоѓа во коската. И значи ако имате вие ексцесивен калциум во серумот, во крвта, тогаш мора тој негде да се таложи и тој најчесто се таложи во меките ткиви и крвните сапи. Ете, тоа е за увертира, а понатаму ќе продолжиме за она што наредно следи третмани така натаму. А можете ли да поясните зошто пациентите со бубрежна слабост, кај некој кој што затајува функцијата на бубрегот, има дефицит на витамин D? Да, добро прашање. Реков, значи, едната функција на бубрегот е за да изнесува вода, односно течности, да ултрафилтрира, втората е да детоксицира, да го чисти креатининот, калиумот, други некои материи, уреа, мочна киселина и така натаму. Третата функција е ацидобазна рамотежа, значи да бубрегот е, крвта е слабо базна, 7,35 до 7,40 pH, и тоа се одржува со 80% со активноста на бубрезите. И она што сега доаѓаме, како основна за нашата проблематика во случај, тоа е оно што ви реков дека има еритропоетин за стварање нели на хематопоеза, хемоглобин, односно еритроцити, постојано да се создаваат нови во коската и онакше што доаѓаме за витаминот D и уште некои други хормони. За да биде активна форма на витаминот D, тој треба да се хидроксилира на местото број 1 во тубулот на бубрегот. Кога не работи тој тубул, го нема тој 1 алфа хидроксилаза ензимот, и тогаш доаѓа до... Ќе направиме една пауза тука со блок реклами, а веднаш потоа се враќаме почитувани во денешната Телма Амбуланта, ќе продолжиме онаму каде што запревме за улогата на витаминот D кај здравјето, кај пациентите болни од ренална инсуфициенција. Продолжува денешната Телма Амбуланта, зборуваме за дефицитот на витаминот D и електролитниот дисбаланс кај пациентите со хронична бубрежна болест. Гостин во денешната емисија е почитуваниот професор доктор Гоце Спасовски, специјалист интернист нефролог од Универзитетската клиника за нефрологија во Скопје. Професоре, предмалку зборувавме зошто се јавува дефицитот на витамин D кај пациенти со ренална инсуфициенција, а може да поясните каква е улогата на овој витамин во одржувањето на нивото на калциумот во крвта. Така, значи, реков, за да има активна форма на витаминот D, треба потребно е воно до она што ќе се хидроксилира на двете места, на првото место во хепарот, во црниот дроб, на место број 25, потребно е на место број 1 во тубулот на бубрегот да се хидроксилира витаминот D за да стане активен. Кога
тубулите не работат или кога имаме хиперфосфатемија, таа го инхибира ензимот 1-алфа хидроксилаза и на тој начин доаѓа до инхибиција на хидроксилацијата на место број 1. Останува витаминот Д неактивен. И во тој контекст, значи, кога имаме хиповитаминоза Д, за да се доби, имаме хипокалцемија, заради што? Затоа што од гастроинтестиналниот тракт не се абсорбира доволно витаминот Д, исто така и во тубулите не се реабсорбира онаа количина која што ќе излезе при во примарниот ултрафилтрат во сами при гломерулярната филтрација. Значи зборувам можеби малце по физиологија на бубрек, меѓутоа не може на друг начин да се каже. Значи едното е дека не може да се добие зголемена апсорпција од гастроинтестиналниот тракт, второто е дека не може да се реабсорбира она што е изгубено во самите тубули. И тогаш имаме хипокалцемија. Хипокалцемијата значи своја намалено ниво на калциум е тоа всушност, да. Хипокалцемија. Намалено ниво. Кој е ризикот од намаленото ниво на калциум? Влијае ли тоа директно на работата на срцето? Може ли срцето да запре ако е многу ниско нивото на калциум? Да се ексцитира повеќе срцето при, при хипокалцемија, може да има парестези, значи морници да му поминуваат на пациентот, односно комравки да го лазат и да чувствува генерално слабост во мускулите. Меѓутоа може да се јават во мускулите? Да, тоа се парестези, крампи, грчеви и така натаму, морници, што јас ги реков. И исто така, кога нема витаминот Д, кога го нема како активен витаминот Д, исто така не може и да се излачи фосфорот преку тубулите. И во тој случај паратхормонот е стимулиран за да од коската го извлече калциумот, бидејќи ви реков дека неговата калциумот е 99% депониран од тоа 1 килограм калциум, кај нормален просечен човек од 70 килограми, 99% е во коската. И затоа од коската се пробува да се извлече калциумот во крвта, бидејќи секогаш се цели да во крвта имаме нормално ниво на калциум. Не само на калциум, на сите и хормони и електролити и така натаму. Значи организмот е најсложен компјутер кој што гледа цели да сите електролити и останати материи ги стави во едно нормално ниво. И тогаш не ни останува ништо друго кога имаме помало количество на витамин Д и кога имаме помало количество на калциум, а висок фосфор, тука да даваме одредена терапија. Дали секогаш е висок фосфор од кога е паднат калциумот? Дали таа спрега секогаш функционира во таа насога? Кога не работи бубрегот, да, секогаш. Хипокалцемија со хиперфосфатемија. Едно не може да се реабсорбира, значи калциумот. А другото второ, се акумулира. Не може да се извлачи фосфорот. Тоа е најголемиот проблем во кај нашата бубрежна инсуфициенција. Тогаш ние даваме лекови за спуштање на фосфорот, а и паралелно да се нешто малку порасне калциумот во неговото ниво во крвта. Тие се врзувачи на фосфорот, што викаме, кои што се најобични калциум карбонат или варовник. Тоа е основниот лек што го даваме. Меѓутоа, денеска медицината знае и многу по-софистицирани лекови, баш за она што предходно го говорев, дека ако имаме депозиции или можност за по изразени депозити на калциум во крвните садови, тогаш не треба да се дава лекот калциум карбонат, туку треба да се дава лек кој што не содржи калциум. Тие ги викаме non-calcium binders. Калциум кој што го нема во основа на врзувањето на фосфорот во другите лекови, значи реков севеламер, лантанум карбонат и така натаму, кои што се за несреќа доста скапи лекови, и потешко ние ги имаме на пазар, но за жал не се на позитивна листа, има некоја акција, ние баравме за 10% екстремни случаи на слабен, на динамична коска, на коска која што нема доволен обрт, или кај она што е 10% од најизразените случаи со хиперпаратироидна коска, за да можеме да менаджираме. И за среќа се појави уште некои лекови во однос на витаминот Д како таков, а субституција за која што верувам ќе говориме понатаму. Така, професоре, да ги поканиме гледачите да се вклучат во програма доколку имаат некое прашање на денешната тема 3076677
е телефонскиот број на телевизија Телма почитувани. Слободно можете да се вклучите во програма, да поставите прашања, а одговор ќе добиете од професор доктор Гоце Спасовски, специјалист интернист нефролог од Универзитетската клиника за нефрологија во Скопје. Професор, го појаснивте механизмот, колку што можевте, го симплифициравте сето ова. Е сега, дали понекогаш можат овие пациенти да примаат витамин D за да се реши проблемот со оглед на тоа што појаснивте дека е многу комплексно? Некогаш витаминот D воопшто не се абсорбира во цревата, потој го споменавте и оној втор дел со бубрезите. Во однос на активацијата негова. Вие добро спремени, така да можеме да на едно ниво кое што е стварно добро препознатливо и за пациентите, верувам, меѓутоа и ние да можеме да дискутираме онака како што треба. Витаминот D како суплементација го има у најобична форма пигантол, меѓутоа тоа кај нас не врши работа затоа што пак и тој не е комплетно 1,25 активен витамин D. Има долго време веќе еден лек кој што се вика колекалциферол, значи тоа е лек кој што кај нас пациентите го користат и затоа што е и на позитивна листа, тоа е 1,25 дихидрохолекалциферол, значи комплетен активен витамин D. Е сега, што е проблемот кај овој лек? За разлика верзус оние што се понова генерација на лекови, што би сакал да го објаснам. Сорокалтролот, пример, не би можело да го даваме во принцип кај адинамична коска, затоа што е тамо парат хормонот низок и кој би го додале овој активен витамин D, уште повеќе би го намалиле паратироидниот хормон и не би имало коскена преградба, значи сиот калциум што има во организмот нема да има да се вклучи во коската, тука едноставно ќе се исталожува, како што ви реков, заради малиот процентуално компартман што го содржи крвта од тој калциум, реков 0,0025, за разлика од 99 во коска. И во тој случај, значи, можеме да им наштетиме пациентите со тоа што ќе им исталожуваме во крвните садови калциум. Таа динамична коска едноставно нема активност да го пуферира, да го фати тој калциум и да го депонира во коска, затоа што нема преградба на коска. Е, од друга страна, кога имаме значи висок коскен обрт, секундарен хиперпаратиридизам или секундарна хиперпаратиридна коска, во тој случај парат хормонот е многу голем и има постојано ефлукс, се вади значи калциумот и фосфорот од коската во серумот. И ние кога додаваме уште витамин D, го собираме, го абсорбираме многу повеќе и калциумот од гастроинтестиналниот тракт и на некој начин доаѓа до хиперкалцемија повторно во организмот на пациентот и повторно затоа што имаме повеќе вадење на калциумот од коска заради високата преградба, ние всушност повторно имаме опасност да ги доведеме пациентите да им се влијае, да им се зголемат тие васкуларни калцификати. Во поново време, значи тоа е најсимплифицирано што може да кажам, се надевам дека ќе не разберат гледачите. Во поново време имаме аналог на витамин D, кој што се нарекува парикалцитол, кој што има особеност да не влијае на крвните садови и нивните рецептори да можат да го депонираат калциумот и фосфорот. Значи едноставно ги премостува можностите да се исталожи високата количина на калциум од крвта во крвните садови или во меките ткива околу зглобовите, тетивите, на мускулите и така натаму, и тогаш имаме повторно енормна проблематика за самиот пациент. Значи овој парикалцитол тој влијае директно на паратироидните жлези и директно значи на некој начин ги блокира и го намалува нивото на парат хормонот, со тоа ја намалува преградбата на коска, нема повеќе поголема разградба на коската, туку коската ќе почне напротив да го фаќа голем процент од калциумот и фосфорот и на некој начин да се пополнува. Ние велиме има синдром на гладна коска, hungry bone синдром, во случајот кога го третираме со витамин D, меѓутоа овој тип на аналог.
Од една страна сме среќни дека конечно дојде на пазарот, а од друга страна сме несреќни за тоа што се уште не е на позитивна листа, иако и тоа имаме акција, имаме напишано писмо, за тие екстремни ситуации кај што ни треба за 10% со најпроминентна динамична коска и 10-15% на пациенти со хиперпаратироидна коска. Ете тоа за сега, да продолжиме со некои од вашите прашања. Сега ќе продолжиме со прашања од гледачите, професоре. Двајца гледачи очекуваат да се вклучат во програма. Ајде да ги слушнеме. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Повелете. Јавувам се од Радовиќ, така да го поздравам многу докторот, професорот Гоце Спасовски од Радовиќ, Толе. Така ви благодарам што се вклучивте. Дали имате некое прашање или само се јавивте за да го поздравите? Дали можам да дојдам за доктор да ми објасни дали да дојдам за некоја консултација? Од тебе сум пак на дијализа. Со бубрег знае, докторот ќе го познае, професорот ќе го познае за тоа. Така, дали во овој период на пандемија дали може да дојдете на преглед? На консултација така да се договориме некои работи. Така, ви благодарам за вклучувањето во програм и еве едно корисно прашање од гледач од професоре, како изгледаат сега прегледите, дали има контролни прегледи за пациентите? Бидејќи јас работам и со трансплантирани пациенти, а тие се секогаш приоритет за тоа што не можат да чекаат, а мислам дека го препознав овој пациент имаше трансплантиран бубрег од мајка по возрастна жена, па потоа по неколку години кога изгуби, значи може да дојдат, не е проблем, ќе се најават и ќе дојдат, и а исто така мислам дека од некаде 1 ноември, од 1 јули, пардон, се размислува да се воведе и да се дадат термини за она како што работевме, веројатно малце на подолг период ќе бидат, меѓутоа ќе има и термини. Како и да е за овој пациент, да, може да дојде во ден кога не е на дијализа, со претходна најава, за да знам дека сум тука и дека ќе можам да го примам пациентот. Ајде да го слушнеме и прашањето на следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до водителката и до докторот. Ви благодарам. Јас сум веќе 29 години пациент на нефрологија. Сум со еден бубрег, еден скврчен бубрег. Имам и еден, имам нормален бубрег со големина 110 на 58, со паранхем 24 милиметра. Е, сега ја одржувам функцијата, си одам редовно на контроли, но креатенинот знае да се качи до највеќе 180-190, 10 години го државам така, и уреата 11-12, а пием редовно таблетки, пием доста таблетки. Е, сега го прашувам докторот, нешто амилазата ми беше покачена, али тоа сигурно нема врска со бубрекот. Не можам да одам на контрола, јас обично на 4 месеци одам на контрола. И би сакала да одам на контрола горе да видам, сепак се работи за еден бубрег. Е, сега, дали има опасност креатенинот што е 180-190, тоа ми е највисок. Така. Немам други проблеми, немам други пропратни проблеми. Само креатенинот е покачен и неговата вредност е 180. И уреата не дека 12-13, а друго е се во ред. Така. Сите параметри се добри. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Професоре, дали во ваков случај необходно да се прават на 4 месеци, не се лажам, рече гледачката контроли? Да, би требало да се прават контроли повремени 3-4 месеци. Кажувам дека да, таа има одреден тип на бубрежна инсуфициенција, на незина која е 60 години возраст, 180 креатинин, би требало да биде меѓу 30 до 50 милилитри во минута ГФР. Како и да е, јас ја поканувам оваа пациентка да дојде, ќе регулираме ние од тука и ние можеме да додадеме, ако нема соодветно нешто за превенција на бубрежната слабост, да не иде прогресијата понатака во убрзана стапка. Така да јас би сакал да ја видам во ред ја и би можел да ја вклучиме и во некој од нашите програми што се за превенција на убрзана прогресија на пропагање на бубрегот. Со еден бубрег се живее добро, ако е тој добар, таа рече дека има паренхим 24, тоа е во ред, тоа е коректно, тоа е хипертрофиран во однос на нормалниот бубрег кој што има 20-21 паренхим. Така да мислам дека таа треба да држи уште долго време, но како и да е, бидејќи има степен на бубрежна инсуфициенција, треба да видиме и ацидовазниот статус како е. И сите оние мали, незначителни, може би како сами,
подобрување на бубрежната функција што би можело да ги направиме во глобала, кога ќе се соберат 3, 4, 5 такви подобрувања, сигурно ќе се изманифестира со или стабилизација, односно евентуално и регресија, да се подобри бубрежната функција за некој милилитар во минута. Имам уште еден гледач на линија, да му дадеме предност, па потоа ќе продолжиме со предвидените прашања за денешната емисија. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавува пациентка која што нема нарушување на бубрезите, меѓутоа во врска со витаминот Д и калциумот. Јас имам нарушувања во костките, значи имам остеопороза. И заради тоа зимам постојано вигантол капки како масна раствор и калциум. Сега ова што го кажа докторот за парикарцитолот, дали тоа има влијание и кај овие болни, кај што дели заради прекумерна доза на D3 и на калциум да дојде до наталожување на други органи. Значи, прашањето ми е дали D3-то во капки е доволно или треба да се премине на нешто друго, на лекот што го кажа докторот. Така, едно убаво прашање. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Професоре? Да, благодарам и јас. Добро прашање, се слагам. Вие знаете дека превалензата на жени со постменопеозална остеопороза е многу голема, многу висока. И исто така, можам да кажам дека точно е тоа, има студија на патно, кај што во 5 години имало пациентки што биле третирани со калциум заместителна терапија, верзус тие што не биле. И се гледал, се прател бројот на пациентки со кардиоваскуларни аксиденти, односно миокардни инфаркти, евентуално за ЦВИ, значи за цереброваскуларни инсулти. И е видено дека има сигнификантно поголем број на пациентки во групата што биле на третман со калциум заместителна терапија, кои што покажале дека не е таа безазлена терапија. Значи, од друга страна, колку е тоа доволно за да се покачи тој калциум, за коската да не изгуби од незината коскена густина и да стане лесно кршлива, верзус она која што би било во вишок, во екстрем, за да може да се исталожи во крвните садови. Таквата работа изискува баланс да се постигне, да биде многу често следена пациентката и да биде повремено на 6 месеци, на година дена, пратена и со други инвестигации, дали ќе биде тоа еден обичен радиограм на абдоминална аорта или ќе биде компјутерска томографија, кај што ќе се види нивото на калцификати или нешто друго, како и да е, меѓутоа тоа изискува баш таква работа. И она што е најбитно, на неколку месеци треба да се гледа калциум, фосфор и парат хормон, односно евентуално и другите биохемиски маркери за коска, значи остеокалцин, NDX и така натаму и така натаму. Како и да е, базичната работа е за да се препорача било што друго, треба да се види пресекот, каква е пациентката. Ако таа има веќе васкуларни калцификати настанат, апсолутно дека може би би било подобро, ако има висока преградна со висок парат хормон, тогаш да се даде овој парикалцитол, кој што ви реков дека не влијае за зголемување на нивото на калцификати во крвните садови и на тој начин го протектира организмот од кардиоваскуларни заболувања. Така. Имаме уште еден гледач, на вистина голем интерес во денешната емисија од страна на гледачите. Ајде да слушнеме уште едно прашање од гледач. Добар ден. Ало? Добар ден, ве слушаме, повелете. Овде гледач од Скопје. Така. Гледач од Скопје. 63 години. Утврдено сум изел на комисија на нефролог и имав каменчиња. И каменчиња. Каменчињата ги изфрлив со, така ми рекла, пролом вода. А имам цисти. Така. Цисти имав. И тоа ми кажа дека и наследно било. Татко ми имаше, он отиде и на диализа и после некоја година почина. А и брат ми има исто и ја. Е, сега од пред години и нешто така, почина крвен притисок. Зголемен. Ама еве пред една недела почна и да ме боли бубрегот. Така,
Па сега се прашувате дали може би е потребна некаква контрола и дали може би цистите може да доведа до некаков... Ама, ја знам дека треба на контрола, ама сега, нели, термините со ова ситуацијата. И пијам увин чај. Така, да. А течности пијам, солено избегава. А почнав да пијам течности. Увин чај пијам 3-4 дена, по литри и по две дневно. Па, така, дали е тоа доволно? Ви благодарам за вклучувањето во програма. Професоре, значи, што можете да кажете за оваа ситуација? Ако имаме цисти, тука не може многу да се работи на спречување на таа, на ширењето на цистите. Тие, всушност, механички со нивното ширење го уништуваат паренхимот. Тоа е кај полицистичната бубрежна болест. Меѓутоа, може и стекнати да бидат цистите со заглавување на камчиња во самите тубули, во исходиштето на урината, и тогаш тие, запушувајќи ги тие тубули, едноставно наназад на дел од тубулите прават проширување со тоа што не може урината по регуларен пат да излезе. Тогаш се викаме стекнати или аквирирани цистички. Како и да е, а камчињата треба да се лекуваат по можност со тоа што ќе се земе нели многу поголема растворлива материја, односно течност, бистри сокови, вода, а многу помалку зависно од типот на камчиња, фрстаци, бадеми, лешници, кикирики, многу мецо кај камчиња што се од уратна киселина, од калциум оксалат, реков овие, костенести плодови, млеко и млечни производи и така натаму и така натаму. Мислам дека не е загрозен пациентот до толку, како и да е, ќе се пушта термин сега во наредниот месец и тој ќе може да дојде на контрол. Докторе, доколку дојде до нагло покачување на калциум и на фосфор во крвта, дали на пациентите им препорачувате диета, односно некаков режим на исхрана, со кој што би ги исфрлиле овие минерали, односно електролити? За жал, при бубрежна инсуфициенција, тешко дека тие може да се регулираат сами по себе, со диетата се регулираат, ама до умерен степен. Текако дека не може диетата да ги изрегулира вкупно. Зошто? Ви реков дека ако имате... Тука, еве, ќе погледнаме еден блок реклами или пак промо блок, а веднаш потоа, откако ќе се реши проблемот со конекцијата, интернет конекцијата, ќе се вратиме во програма. А, докторе, ви имаме. Ви имаме дворет. Ајде, значи, да проговориме... За жал, ако имаме високо обрскана болест, не може да се... Треба да се спречи излегувањето од коска. Реков дека е 99% калциумот и 70% од фосфорот во самата коска. Так. И затоа, ако не се среди да се намали обртот на коска, нема да можеме да ја завршиме работата. Е, сега, порано го користим на тој регуларен витамин D рокалтрол, односно 1,25 дихидрохолекалциферол, меѓутоа, како оди степенот на наука, согледувајќи дека можеме и со дел на некои пациенти, да им наштетиме, ние сега со внимание кај одредена група на пациенти гледаме да ја подобриме ситуацијата, ама ако имаме комбинација со некалциумски врзувачи, тоа е една работа. Ако имаме само калциум карбонат, тогаш барем треба да даеме аналог на фосфорот, парикалцитол, за да тој додатокот што го има од калциум карбонат дневно 3 грами што се зема и 30% се ресорбира во гастроинтестиналниот тракт. Тоа значи дека околу 1 грам директно му внесуваме од тој лек на пациентот. И ние зборуваме за некои 200, 300 или 500 милиграми на калциум од диета. Ме сваќате дека лекувањето и самото вадење на калциум од коска е многу подрастично проблематично од самото диететика. Меѓутоа, не можам да кажам пациентите да се дискуражираат дека не треба да прават диета. Апсолутно треба да прават диета, меѓутоа тоа не може да го реши комплетно проблемот. Доколку сите маневри не успеат, се препорачува ли отстранување на паратироидната жлеза? Многу слушнале за тироидна жлеза, но паратироидната е таа всушност која што го регулира метаболизмот на калциумот, и вие ќе појасните дали се препорачува се уште отстранување нецелосно, односно делумно на оваа жлеза. Значи има една тироидна жлеза, има 4 во левиот, 2 горе и доле, и во десниот лобус на тироидната, над десниот лобус на тироидната, горе и долу. Тоа се 4 малечки, свои 5 до 6 милиметри. Кога се зголемуваат,
кога имаме значи хипокалцемија, низок ниво на калциум или кој има висок фосфор, бидејќи тој паратхорман влијае да се реабсорбира во тој преостанал дел од квалитетно бубрежно ткиво во тубулот, да се реабсорбира калциум и да се зголеми во крвта, односно да се исфрли што повеќе фосфорот во тие тубули, за да не го нема како високо во крвта, тогаш, значи, тој паратхормон влијае позитивно. Меѓутоа, тој како со неговото покачување понатаму, тој влијае негативно за тоа што преградбата на коска што ја прави, како што ви реков, го изнесува и калциумот, ама калциумот кога се разградува коска, бидејќи во форма на хидроксиапатице и калциумот и фосфорот, не може да кажеме кога се разградува од остеокластите, дека само калциум ќе излегува, а фосфорот ќе остане. Значи, излегува и калциум, излегува и фосфор. А тој продукт, калциум и фосфор, повторно исто како што се таложи во форма на хидроксиапатит во самата котка, исто така се таложи во крвните садови, во ендотелот или во атероматозните плаки. И кога ќе направите во една масна плака во крвен сад, уште калциум, фосфор, имбибиција, го забетонирувате и тогаш апсолутно веќе многу тешко може било што да се направи. Едноставно веќе движењето на крвта не е ламинарно, почнува турбулентно да става, тоа повеќе може да направи дешаржирање на тромби и така натаму и така натаму, или па самиот проток кога е оштетен, едноставно за со недостаток на крв нема хранилни материи, нема кислород, нема доволно шекер и не може да се да има нормален метаболизам и доаѓа повторно ви реков како консеквенца, како последица зголемен број на кардиоваскуларни акциденти. Така и на намален животен век. Апсолутно. Или потреба од некој лек со време кој што можеме да го решиме. На некој начин до одреден степен и тоа. А на каков начин се диагностицира во каква состојба е коската? Професоре, се прави ли биопсија или пак некои помалку инвазивни методи се користат за да се утврди состојбата на коската? Вие знаете дека испитувањата и поинвазивни која се, како што се овие боцкања на коска, ние кажуваме тоа е трансилијачна коска. Болест. Илијачна коска е коската од крлицата, ова бочно што е, на кој што е прикрепен колкот. И тој се испитува, значи таа коска и таа во основа не е некоја инвазивна процедура која што ствара голема болка, која што може да доведе до непријатности, последици и така натаму. И јас во мојот докторат сум направил, значи, околу 80 на пациенти со трансилијачна коска биопсија, а во понатамошниот мојот работен век досега имам направено повеќе од 250 за различен тип на студии, односно клиничка диагностичка како клиничко диагностичка процедура. Не е едноставно да се направи проценка на коска со коска на биопсија заради две работи. Едното е прво дека треба да имате експерт кој што ќе го направи тоа. И втората работа дека треба да имате експерт и лабораторија која ќе ја чита таа коска, значи хистоморфометријата, и тоа ако треба и динамика да се направи, тогаш треба да им се дадат одредени обележувачи кои што покажуваат колку расте коската од еден до друг обележувач и на тој начин се гледа како расте таа коска и статичките параметри, дали има тие остеокласти, дали има ерозивни цистички во коската, колку има слој од остеобласти, остеокласти, колку има минерализиран фронт од остеоид и така натаму и така натаму. Значи тоа е добро ако ние не можеме со овие базични методи, значи со паратхормон, со калциум ниво, со фосфор ниво, со паратхормон ниво, ако не можеме тоа да го видиме на која страна иде таа коска, а најдобро ќе биде ако се следат сите овие параметри временски. Значи ако гледаме дека тој калциум прогресивно се спушта, а паратхормонот прогресивно расте, ние знаеме дека таа коска ќе отиде во хиперпаративидна коскена болест. Ако од друга страна пак даваме одредена терапија и гледаме дека калциум пораснува во крвта заедно со фосфорот, дека е тој продукт над 4,4 милимол на квадрат на литар, во тој случај мораме да прекинеме затоа што можеме да однесеме коската во адинамија или пак од друга страна можеме да предизвикаме таложење во крвните садови. Значи не е едноставна работата и така, мора многу да се сложено. Да, тоа реков дека е многу добра проценка треба да се направи. А дали реналната остеодистрофија може да се јави и кај пациенти со трансплантиран бубрег, кај кој што почува постепено да се качува креатининот? Така е. За среќа, кога ќе биде бубригот трансплантиран,
по 5-6 месеци, година, дена, полека-полека се нормализира комплетно коската и калциумот и фосфорот. Во првиот период, за тоа што даваме нели имуносупресивна терапија со кортикостероиди, уште повеќе во првите 3-6 месеци доаѓа до ослабување на коската, до деминерализирање. И тогаш ако не се направи некоја скршеница на коската, мислам дека во наредниот период само коската со сигурност ќе зацели и парацкормонот ќе се регулира и нивото на калциумот и фосфорот. Факт е дека и трансплантираните пациенти, кои ќе почне креатининот да им се покачува на 200, 250, 300, веќе доаѓаат во фаза на хронична бубрежна инсуфициенција и сите работи што ги зборуваме за пациенти кои што не се трансплантирани, а имаат проблеми со бубрек и со пореметување во калциум и фосфор, се уште по манифестни кај трансплантирани пациенти. Зошто? Затоа што и самите лекови имуносупресиви, кои што ги даваме, реков, кортикостероидите, а исто така и калцијумни урини инхибиторите, влијаат на коскената преградба, на некој начин инхибираат и даваат по-манифестни проблеми во однос на пациентите со нетрансплантиран бубрек, односно со нативни бубрези кои пропаѓаат. И сосема на крај едно прашање за пациентите кои што немаат бубрежна инсуфициенција, но нивните бубрези создаваат камчиња. Дали тие може да пијат поголеми дози на витамин D? Постои ли опасност од зголемена калцификација во бубрезите? Апсолутно да. Значи, рековме, има неколку типа на камчиња. Има камчиња кои што се создаваат од калциум, оксалат, фосфат и така натаму. Има камчиња што се уратни, од уратна киселина. Има камчиња што се создаваат во инфицирана средина, магнезиум, амониум, сулфат или струвит. Предпоставувам дека во случајот вие сакате да продискутираме за они што се од калциум. Калциумите најчести, 75-80% во човечкото тело, и дали ќе бидат во форма заедно со оксалат или со фосфати, било како. Повторно, треба да видиме што може да биде примарен узрок за такво пореметување за соисталжување на калкули од калциум и фосфор, односно оксалат. Треба да се процени нивото на паратхормон, затоа што неретко имаме примарен хиперпаратироидизм, како туморска манифестација, и тогаш повторно треба само вадење на таа една туморска жлезда, за да не дојде нели до зголемено ниво повторно на калциум и фосфор, односно оксалат во крвта. Диететиката тука многу помага. Рековме, ако е пациентот или пациентката на млеко, млечни производи, кај што има многу и калциум, а и витамин D, или ако пациентката јаде многу сувомеснати производи, кај што има многу фосфор, или ако јаде многу од овие костенести плодови, фастаци, бадеми, лешници и така натаму, таму има многу оксалати, исто и во столатите, тогаш апсолутно ќе треба да се види кој тип е на камче, или во обична урина, или ако се измокри камчето, може да се направи хемиска анализа, да се види кој е процентот на одредени материја во камчето и соодветно да се делува. Значи, имам биохемиски анализи кои што мора да се видат, дали е покачено нивото на мочна киселина во крвта, дали е покачено нивото на калциум и на паратхормон, тоа е втора работа, или пак имаме уринарни инфекции кои што уславуваат некој друг тип на камчиња кои се создаваат во организмот. Имам уште еден гледач на линија. Добре. Имаме многу малку време. Ајде ќе го вклучиме, ќе му дадеме простор. Тоа ќе биде всушност и последното прашање во денешната Телма амбуланта. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ме беше предупредио да бидам кратка. Така, со боконцизно. Да. При поставен траен катетер, значи не постои можност без катетер да функционира. Уреата е 17,5. Креатининот е 237 и алкалната фосфатаза 282. Дали е необходно да се почне со примање на некои лекови за да ова се изрегулира? Тоа трае подолго време веќе. Така. Ви благодарам за вклучувањето. Малку параметри се ова, за да можам дефинитивно да кажам. Алкалната фосфатаза иде во паралелен смер заедно со паратхормонот. Значи, тоа е на некој начин ја зголемува коскената преградба и овдека 280 алкална фосфатаза е висока. Меѓутоа, дали е тоа може би како дел од некоја проблематика на црниот дроб или е само од коската, тоа не можам да го кажам. Не верувам дека на 180 креатинин и 15 уреа има толкова пореметување во паратхормонот, односно
проблематика во однос на калциум и фосфор. Сите параметри кои би се собрале, би требало да имаме многу повеќе простор да кажеме што или како да се третира понатаму пациентката. Професоре, ви благодарам за вашето денешно гостување, за сите убави појаснувања поврзани со денешната тема, а секако и што дадовте убави појаснувања, односно одговори на нашите гледачи, на прашањата на нашите гледачи. Ви благодарам и вам. Наистина бевте достоен соговорник и честитам и пожелувам и понатаму успеси со вашата мисија. Ви благодарам и вам, професоре. Ова беше се почитувани во денешната Телма Амбуланта. Се гледаме секој работен ден во редовниот термин емисијата 12:45 секако на телевизија Телма. До гледање.